Четири ги има? Përshëndetje për gjithë ju përfaqësues të mediave, deri te gjithë qytetarët. Sot është një ditë feste për demokracinë. I përgëzoj gjithë qytetarët edhe faktorët politik në vend për një fushat dinjitoze. Mendoj se këto zgjedhje dhe kjo fushat ka shkuar në mënyrë të shkëlqyeshme. Uroj që edhe dita sot përfundoj në një atmosferë të tillë. I bëj thirrje edhe institucioneve përkatëse në vend, si Komisionit Shtetëror Zgjedhor, vëzhguesve dhe gjithë ata që monitorojnë zgjedhjet, që deri në fund të ditës, por edhe deri në fund procesit të jenë në këtë nivel të detyrës siç kanë qenë deri sot, dhe gjithashtu i përgëzoj qytetarët dhe i ftoj që të dalin të votojnë lirshëm, në mënyrë demokratike, qetë, me bindje të plot dhe të votojnë për fatin e tyre për 4 vitet e ardhme, për t'i zgjidhur problemet e qytetarëve. Pozdravam site predstavnicina medijumite i site građani. Денеска е голем ден за демократијата. Ги поздравувам сите граѓани. Им честитам на политичките фактори во државата за достоинствена кампања. Мислам дека оваа кампања беше еден од најдобрите примероци како се практикуваше демократијата во нашата држава. До сега немаше ниту еден инцидент за текот на овие настани. Мислам дека ваква кампања не сме имале до сега. Им честитам и на сите граѓани, но и на сите политички фактори во државата за оваа кампања на ваков начин реализирана и организирана. Ги повикувам и денеска исто така да се го одржат ова ниво. До крајот на денот и граѓаните, и сите политички фактори, но исто така и сите институции во државата, како што се Државната изборна комисија, мониторинг мисиите во државата, да бидат на своето право место, да ја извршуваат својата работа на најчестно и најодговорно, и се надевам дека ќе се финализира овој ден на најдобар може начин. Ги повикувам сите граѓани да излезат, да гласаат мирно, со свое убедување и да го искажат своето мислење за тој политички субјект, кандидат за кој тие мислат дека најдобро ќе ги представува во наредните 4 години.